Можеме? Да. Добро, денес заедно со моите најблиски соработници дојдовме да направиме увид на лице место во опожарената куќа на господинот Димче Марманчевски, која настрада во пожар во на 7.2. оваа година, за која што бевме предходно известени од единицата за противпожарна заштита, дека е навремено реагирано. Службите при единицата за противпожарна заштита го дадоа својот максимум, реагира правовремено, изгасен беше пожарот и санирана се поголеми последици од ширење на пожарот во соседните куќи, и секако беше превентирано настанување на поголема штета или пред се и по безбедноста на граѓаните во околината. Денес со моите стручни служби, со моите соработници, да се уверивме за сета настаната штета. Ние навистина изразуваме жалење за сета ова штета, меѓутоа ние сме тука да помагаме на граѓаните на Охрид, онака како што тоа го правивме изминатите две години, на сите оние кои што чисто куќи беа опожарени не само во последните две години, туку и од 2011 година, за кои за жал не беа обештетени, и покрај тоа што се некои имаше и одлуки на Совет за да бидат обештетени, ние рековме дека ќе прекиниме со таа пракса, луѓето морат навремено да бидат и обештетени, и нивните куќи се наведени за да можат да се вратат во својот топол дом. Денес уште во текот на нашата координација со службите се единицата, односно со Црвениот крст на Охрид и со местната заедница, направивме координација за временно сместување на господинот Димче Марманчевски, со оглед на тоа што ова куќа не дава повеќе услови за временно сместување додека трае проценката на штетата и евентуално односно реконструкција на домот, така да ќе бидат преземени сите мерки и активности кои се во надлежност на општина Охрид и на локалната самоуправа, да се санираат што побрзо штетите и што побрзо господин Димче Марманчевски да се врати во својот дом.